Младиот лекар специјализант од Прилепската општа болница Методија Димитриевски, револтиран од односот на првиот човек на оваа јавна здравствена установа, преку Фејсбук статус ги прозва премиерот Заев и министерот Филипче да се заинтересираат за тоа што се случувало во Прилепската болница и како се третирале лекарите специјализанти. Во изјавата на премиерот Заев, градоначалниците од СДСМ да не глумат локални шерифи, изоставени се и директорите. Имаме еден таков, ни ја води болницата во Прилеп, па така, колку Министерството за здравство и министерот Филипче пробуваат да не мотивираат, толку тој не омаловажува и деградира. Специјализантите од Прилеп оваа година за сигурно специјализиравме за ковид и трпение, а за бонусите, платените дежурства и прекувремените сати само сме чуле од посреќните колеги од други градови. Аман, или истегнете го за уши, или сменете го, напиша на Фејсбук младиот лекар Методија Димитриевски, кој не даде изјава во камерата на Алфа, сметајќи дека објавата на Фејсбук е доволна и дека стои зад секој напишан збор. За односот на првиот човек на Прилепската болница, негодување изразуваат и други негови колеги, кои јавно пишуваат дека поради вербалната и вулгарна агресивност на колегата директор во комуникацијата со помладите колеги, на повозрасните лекари останувало конечно работите да ги поставеле на свое место, а на што тие веќе и работеле. Со цел да дознаеме што од ова е вистина, одговор побаравме од прозваниот директор, но тој не се одважи да одговори на нашата телефонска порака. Првиот човек на Прилепската болница, неодамна, незадоволен од поставено новинарско прашање, си дозволи на познат универзитетски професор да му одреди дијагноза дека му фалело штица.